Денеска во салонот на Центарот за култура Бели Мугри беше отворена 25-та меѓународна ликовна колонија Лазар Софијанов од Кратово. На 17 платна беа изложени 23 дела на уметници од повеќе градови од државата, меѓу кои и уметници членови на школата за цртање и сликање која работи при Центарот за култура Бели Мугри. Овде во салонот се изложени 17 платна, работени во најразлични техники, почнувајќи од акрилик техниката, темперната техника, со масло не е работено, бидејќи станува за детска ликовна колонија. Исто така се изложени цртежи кои што како студии се работени во текот на одржувањето на оваа колонија. Има изложено 23 цртежи кои што се работени во туш, молив и некои се сликани со пастел. На оваа ликовна колонија учество зедоа и наши ученици, покрај учесници од другите градови, како што се Кратово, Велес, Прилеп, потоа Ново Село, Струмица, Кочани. Од Кочани зедоа учество Ангела Иванова, член на Училиштето за цртање и сликање, и Давид Јосифов, кои што се доста талентирани и пред се надежни творци. Темата на ликовната колонија е изобилствата на архитектурата и спомениците во Кратово. На оваа ликовна колонија, која што е 25-та по ред, темата, како и секоја година, е изобилството на архитектурата во Кратово, на спомениците во Кратово и, како што гледате во самите дела, е доста прикажан мостот, кој што е знаменитост и значајност на самиот град. Наградениот ученик, импресиониран од убавините од Кратово, претставувајќи се со неговите ликовни дела, освои втора награда. Јас бев учесник на 25-та колонија во Кратово. Ме поканија од киното Бели Мугри. Таму учествував и добив место. Повеќе работи што забележав таму што ме инспирира беше слободата што ја дава на учениците со материјалите и со многу други работи. Енергијата беше креативна, сите беа расположени за цртање. Посебно нешто што ме инспирираше за цртежот беше кога правевме прошетка низ градот, видов еден стар човек како лежи под едни дрва под сенка на жежок ден. И тоа ми даде инспирација за да го нацртам делото. Ликовните дела ќе бидат изложени во наредните 10 дена во салонот на Центарот за култура Бели Мугри, ќе бидат достапни за сите љубители на уметноста да ги погледнат уметничките дела на ликовните уметници.